Пролетна акција за разубавување на паркот денес спроведе јавното претпријатие Истар во населбата 8 Ноември. Покрај вработените од работната единица Паркови и зеленило, во акцијата беа вклучени вработените од управната зграда. За хортикултурно уредување на паркот беа засадени љубичици, а исто така беа искосени и тревните површини. Јавното претпријатие Истар организира акција денес овде во населба 8 Ноември. Во населба 8 Ноември во паркот излегува голем дел од вработените од управна зграда, излегува, значи, сите вработени во Паркови и зеленило, ги мобилизиравме сите, се со цел да го разубавиме овој дел овде. Ќе посадиме некаде околу 800 цвеќиња во самиот дел на паркот. Ќе ги искосиме тревните површини, ќе ги припремаме сега за пролет. Исто така ќе пристапиме кон чистење на целата оваа населба овој пат и ова ќе го правиме континуирано, секоја недела ќе има по друга населба каде што ќе се средува и уредува. На овој начин вработените во јавното претпријатие сакаат да ги поттикнат граѓаните да се вклучат во пролетното разубавување на градот. Нашето претпријатие Исар, како акција, да покажеме на луѓето во градот дека е убаво да се саде цвеќе, да се негува, а не да се уништува и да се упропастува. И се саде за целиот град да личи, да убавината на градот. Овој парк ќе биде најубавиот, као национален парк ќе биде овој. Декоративните садници што се користат за уредување на парковите површини во централното градско подрачје и населбите се од расадникот на јавното претпријатие Исар, кој годишно произведува над 10.000 садници.